Ја следите емисијата Македонски корени од Сиднеј со вашите домаќини Јони Бети Треновски. Почитувани слушатели, Facebook следбеници, како што знаете, секоја сабота во ова време го имаме резервирано за разговор со наши гости. Наш денешен гостин е господин Љулзим Фаризи, доктор по меѓународни политички науки, политоколог и политички аналитичар, со кого ќе разговараме за актуелните теми во изминативе неколку дена, како и за теми кои не засегаат сите нас, без разлика каде и да сме. Една од темите за кои ќе разговараме со доктор Фаризи е средбата помеѓу македонската председателка Гордана Силјановска-Давкова со незиниот бугарски колега Бојко Борисов, како и за пораките кои се испратија на таа средба. Со господинот Фаризи ќе разговараме за одржаниот научен собир под мотото антифашизмот помеѓу меморијата и заборавот, како и за обраќањето на премиерот Христијан Мицковски. Ќе зборуваме за нападите и обвинувањата од страна на опозицијата, а ќе зборуваме и за жестоката борба за професионално судство и обвинителство, која борба ја најави премиерот Мицковски. Со господин Фаризи ќе зборуваме и за проблемите во науката и трендот на напуштање на Македонија од страна на младите научници. Со господинот Фаризи ќе разговараме и за престојната средба за недела помеѓу владата и банките во Македонија, на која ќе се договараат условите за пласман на позајмениот унгарски кредит. Дополнително ќе зборуваме и за новиот случај во судството и обвинителството, каде е Стојмановска, која е инволвирана во случајот Синџир за затајување даночни измами и перење пари во УЈП, добила можност да се исели во Нов Зеланд, наместо да се соочи со обвиненија. Со Фаризи ќе зборуваме за започнатата јавна дебата за нацрт измените на Законот за судски совет, а ќе зборуваме и за новата закана на национална основа од страна на Али Ахмети, дека сите албанци ќе се кренеле на нозе доколку Уставниот суд го поништи или промени Законот за употреба на јазиците. Со доктор Фаризи ќе зборуваме и за испратеното барање до владата од страна на пронешниот спикер на Собранието Талат Џафери, која игра улогата на балансер за да проверел дали власта вработува доволно македонски албанци. Со господинот Фаризи ќе зборуваме за оптимизмот на Таравари, дека до крајот на оваа година ќе се случат уставните измени, а ќе ја разгледаме и изјавата на премиерот Мицковски во врска со предвремените парламентарни избори. Со доктор Фаризи ќе зборуваме за новите одлуки на Министерството за внатрешни работи, а меѓу нив и за одлуката да отпушти од работа 15 високи функционери во МВР поради нерегуларно и селективно издавање на дозволите за оружје. Со Фаризи ќе зборуваме и за обвинувањата на СДСМ и ДУИ дека власта врши реваншизам и дискриминација, но и етничка чистка во МВР и во јавниот сектор. Ќе зборуваме за новиот буџет кој е во собраниска процедура, како и за работната средба помеѓу премиерот Мицковски и дел од владата со Македонско-турската стопанска комора. Ќе го разгледаме и подпишаниот указ од председателката Гордана Силјановска-Давкова, со кој се отповикуваат 7 вонредни и ополномоштени амбасадори. Почитувани, ова се само дел од темите за кои во следниве 90 минути ќе разговараме со нашиот гостин, доктор Љулзим Фаризи. Во овие моменти го покануваме да ни се придружи во студиово на Македонски корени. Се надеваме дека нема да имаме проблем со звучниот сигнал. Господине Фаризи, ако не слушате, добро ви утро и добро ни дојдовте повторно меѓу нашиве слушатели и гледачи на Македонски корени. Добро утро, добро вечер, добар ден на сите наши гледачи и гледатели на светот. И поздравам вам, доктор Јон. Се надевам дека ќе бидете минута до секој со вас на гост. Так. Добро јутро од мене, господине Фаризи. Ви благодариме што ја прифативте нашата покана да бидете заедно со нас и со нашите гледачи и слушатели и низ разговор да се обидеме да го анализираме она што се случуваше во Македонија на политичка сцена. Се надеваме дека и денес, како и минатите пати, ќе го задржиме вниманието на сите нив. Сигурно сум задоволен да сум вака гост. Доколку има прашања од гледачите пак и слушателите, а не се опфатени од наша страна, ќе ви ги ставиме на екранот
испод нашите слики за да можете доколку сакате и доколку сметате дека на нив треба да одговорите. Секако да се одговорам ако знам Пред некој ден во Баку, Азербејџан, се сретнаа претседателите на Македонија и на Бугарија, Гордана Силјановска-Давкова и Румен Радев. На едноцачасовната средба, двајцата претседатели разговарале за сите прашања, меѓу кои и за промената на уставот и говорот на омраза, како и за содржината во учебниците, претежно за македонските учебници. По средбата, Радев за бугарските медиуми ги потврди бугарските ставови дека промената на уставот не е единственото нешто што го очекуваат од Македонија, туку владата и собранието на Македонија треба да ги спроведат врските од преговарачката рамка и договорот за добрососедство, ако сака да не губи историско време на патот за членство во ЕУ, додаде Радев, притоа додавајќи дека процесот можел да се води паралелно. Како ја оценувате оваа средба и како гледате на неговите изјави, особено во делот кај што рече дека процесот можел да се води паралелно? Најавува ли Радев според вас со ова изјава дека е можно прифаќање на уставните измени со одложено дејство или пак само се потврди ставот и предупредувањата од страна на македонската влада дека предвременото ставање на бугарите во уставот ќе им даде ветер во грб на бугарските уцени и закани? Па ваквите средби помеѓу члениците на државата, за тоа премиерот на изразено било се добродојни, дали би било тие билатерални или мултилатерални, и оваква собир по светот. Последното беше помеѓу нашиот претседател на државата, претседателката на државата, Гордана Силјановска-Давкова, и заедно со господинот Радев разговара во врска со споровите кои имаме се Бугарија. Така што јас сум чувал две изјави. И тоа се многу различни помеѓу себе. Пример, при сам посредбата, оно случајно во Баку, помеѓу нашиот претседател и него, неговата изјава беше многу мека, како тој прави се повеќе па културна дипломатија, мека дипломатија. Откако се врати дома додаде сосема друга изјава, што е спротивно на првата изјава. Така што јас мислам дека бугарите нема да пропуштат во ниту еден момент кон нас, но ние треба да бидеме многу спремни, треба да бидеме мудри и треба да бидеме интелигентни и да го дочекаме клучниот момент кога ние треба да одлучуваме за нешто. Ние знаеме точно дека за да бидеме дел од Европската унија, треба да ги инкорпорираме бугарите како дел во уставот. Јас мислам дека нашиот устав е отворен, нашиот устав ги почува сите малцински држави, не е проблем за една нација да се инкорпорира во уставот, но целиот пакет што е направен основа договорот за добрососедство и протоколите и преговарачката рамка, мислам дека тука е проблем за нашата држава и ние точно знаеме дека прво да смениме уставот како се може потенцијални проблеми да имаме во текот на преговорите да бидеме членка на Европската унија. Така што ние не треба многу да брзаме, треба да чекаме пред да се формира новата влада во Бугарија, па тогаш под покровителство и на Европска унија ние да можеме да продолжиме да преговараме и да идеме решение, односно да најдеме гаранции дека освен промената на уставот, односно инкорпорирање на ставање на бугарите во уставот, да не биде друга пречка во преговорите на Европска унија, односно да влеземе во некој многу подежак пат кој ќе биде скапо платено за државата и за Македонија. Очекувате ли суштински промени во односите меѓу Бугарија и Македонија по оваа средба во Баку, која се одржа на иницијатива на претседателката Гордана Силјановска-Давкова, особено по изјавата на Радев дека македонската влада треба да се угледа на конструктивниот тон на претседателката Силјановска-Давкова? Јас не чекам негови големи промени. Ова е само една средба што се случува помеѓу двете
пресатели на двете држави, така што јас мислам дека во нив не треба дополнително да преговараме, но Радев има да кажам радикални ставови кон нашата држава, секогаш можда тој е најголемиот да кажам проблематичен човек што го сопнува целиот овој процес. Како гледате на оно што го белодени премиерот Христијан Мицкоски дека за време на средбата на Радев со председателката Гродена Силјановска му биле предочени немилосрдните аргументи на македонската влада и затоа очекува премиерот до крајот на оваа година да се подобрат добрососедските односи со Бугарија и да продолжиме со интегративниот процес кон Европската унија на достоинствен начин? Ако се сеќавате, одма после изборите, односно по составување, по избор на председател на државата и по составување на влада, риториката на Бугарија беше многу посилна кон нас, така што сета малце како да омекнува работите, пошто во почеток имаше и многу големи реакции од страна на Грција и тоа веќе како да се стане во трет план, односно моментално немаме такви реакции однадвор, така што јас имам сосема друго мислење на оваа тема. Ние мислиме дека многу добро почнавме да работиме внатре, во внатрешната политика, да ги средиме најголемите проблеми што ги имаме внатре во државата, особено борбата против криминалот и корупцијата и правната држава, владење на правото во државата и други човекови права. Така што не дека ние надворешната политика треба да ја ставиме во втор план, но ние треба да чекаме бидејќи нема со кого моментално да преговараме. Нашата позиција кон Бугарија беше, да не кажем, уништена во претходната влада. Ние треба сега дополнително да имаме многу е важно да имаме сила, мотив, знаење, да можеме да имаме подобра позиција за преговарање кон Бугарија, а многу е важно да не спатите и да не го прифаќат тој став и од страна на Европската унија. На 13 ноември се одбележаа 80 години од ослободувањето на Скопје. По тој повод се одржа научен собир под наслов Антифашизмот помеѓу меморијата и заборавот. На собирот свое обраќање имаше премиерот Христијан Мицкоски, кој ги повтори главните приоритети на владата: економски развој, борба против криминалот и корупцијата, како и зачувување на македонскиот национален идентитет. Мицкоски истакна дека со стратегија заснована на 3 столба, силна држава, економска ренесанса и демографски развој, може да се постигне целта Македонија да стане подобро место за живење, каде младите ќе останат, а и селениците ќе се вратат. За таа цел тој повторно повика на обединување. Како го оценувате неговото обраќање, особено пораките што ги испрати за време на чествувањето на 80 години од ослободувањето на Скопје, како и неговиот повик политиката да се дистанцира од бизнисот? Верувате ли дека владата ќе успее да изготви ваква стратегија и дали таа ќе ги постигне очекувањата и резултатите што ги најави Мицкоски? Во минатото ние сме биле сведоци дека дневната политика веќе повеќе беше надворешна политика, колку ние бевме дневна политика, бидејќи тогашните политички партии кои беа дел од власта, секогаш едната напаѓаше ВМРО-ДПМНЕ, другата напаѓаше лошата опозиција и така натаму. И цело време тие во јавноста ги направи проблематични опозициони политички партии дека тие им се спротивстават на нив, односно тие се замка за нашата држава да биде дел од Европска унија. Така што новата влада го смени тотално таа риторика, односно многу е предпазлива во давање на изјави во врска со надворешната политика и тотално се фокусира на внатрешната политика. Реално тие политичари, односно представници во собранието и во владата сме ги изберале да не го подобрат стандардот и животот кај нас, односно и да се борат против криминалот и корупцијата. Излагањето на Христијан Мицкоски, односно премиерот на нашата држава, по обележување на 80 години на ослободување на Скопје,
се фокусираше на две-три елементи кои се многу важни за нас. Тоа е подигнување на стандардот, борбата против криминалот и корупцијата и третото да се одвои бизнисот од политиката. Значи реално кај нас имаме политичари кои станале бизнисмени и бизнисмени кои станале богати во грбот на политиката, односно во грбот на граѓаните. Така што овие три се клучни елементи за кои гласале граѓаните на 8 мај. Така што јас сум убеден дека новата влада ќе направи стратегија за до крај на мандатот, ако не друго, барем да ги почне од некаде работите, односно борбата против криминалот, корупцијата, подобрување на стандардот. Веќе има огромни мерки што се направени. Знаеш, ова влада не е толку бурна како беа другите влади. Пример, тие ќе направи некоја акција, пример, против криминалот и корупцијата и толку после повеќе ќе влезе во тој длабојот од криминал. Замислете, ние имаме 6 месеци влада, ниту една афера нема за криминал и корупција. Ако дури тоа ни фали во телевизиите да видиме некој политичар дека е корумпиран, бидејќи во минатото ние секој ден, 7 години имавме минимално по една афера, секој ден дека некој злоупотреби пари на граѓаните, односно да злоупотреби буџетот на Република Македонија. Премиерот Мицкоски во неговото обраќање зборуваше и за членството на Македонија во ЕУ, но со зачуван идентитет, а не како што тоа го правеше претходната влада, која дозволи Македонија да биде понижувана и уценувана од соседите пред се од бугарските власти, притоа додавајќи дека ќе ги брани интересите на Македонија и внатре и надвор и дека нема да води сервилна политика како што го правеше претходната влада. Како ги оценувате ваквите изјави на Мицкоски, но и изјавата поврзана со прашањето дали Бугарија била администратор или окупатор, во која отворено им порача на бугарските власти, а тоа е дека вистината е само една и единствена и неделива, а тоа е немаше администратори, туку окупатори. Колку е важна и само почитта која промовира премиерот Мицкоски, за да можат другите да не почитуваат, и колку уставните измени се сериозна пречка за членството на Македонија во ЕУ? Да кажам дека изјавата на Христијан Мицкоски во врска со вашето прашање пред се патриотско според мене и државничко, бидејќи ние треба да имаме такви лидери, односно таков пример кој тоа што му го има ветано народот и тоа што го има на ум, треба јавно да се каже пред другите, особено кон Бугарија. Бидејќи Бугарија иако била окупатор во нашата држава и фашистичка држава, бидејќи била на страна на фашизмот, сака сега да се односно и се промовира и се убедува да ги убедува и другите, а и знаете дека тие биле само што управувале, биле дел на административци, така што тотално сака да ја сменат политиката и треба заминатото тоа што го имаме направено зло не само на нашиот народ и на нашата држава, туку на Република Македонија конкретно и на другите држави кај тие биле окупатори. Така што не може да се смени таа политика, односно таа историја, бидејќи го знае цел свет дека што направил фашизмот. Така што ние мудро треба, односно премиерот мудро треба и понатаму да продолжи и да ги брани интересите на народот на држава. Бидејќи ние сме спомнале и во минатото, не е проблем дека ние може да ги ставиме бугарите кои се туку комплет пакетот кој ние носим кај нас, односно ние понуден и е подпишан прифатено од минатата влада, е катастрофален за историјата и за културното наследство, историјата генерално, особено во тој дел кога бугарите биле дел кога не окупирале на и ги прават тие злоа во тој период на фашизмот. Така што се надевам дека овој став на политиката што има монетарна борба ќе биде во континуитет и конзистентен до крај, а нема зошто, бидејќи народот го има гласано за истото, да имат
и истовино и таа поддршка и денес. Можда и зголема. Господине Фаризи, претходно спомнавте, но да се навратиме на истото, како ги оценувате се почестите изјави на опозицијата дека оваа влада за овие 5 месеци не покажала никакви резултати, не реализирала ништо од ветеното, не направила ништо позитивно и нема ниту план, ниту визија за перспективата на Македонија во различни области. Се согласувате ли со ваквите критики од опозицијата? Како ги толкувате нивните тврдења дека владата ја води Македонија кон изолација? Дали сметате дека овие напади се оправдани и како ја оценувате реалната состојба на теренот во споредба со обвинувањата на опозицијата? Па зависи на од кој око гледаш државата. Ако ја гледаш на окото дека државата треба да биде светска за друга, кај сите може од нејзе да чаруват, то од нивна страна може да ти се во право. Но ние мислиме од другата страна на владата правила многу големи потези, бидејќи во минатото не се случило за последните 20 години да биде реформа покачена пензијата на стајгати пензионери. Тоа е многу важен чекор во животот, бидејќи потрошувачката кошница веќе е расната, не само кај нас во целиот свет. Така што првите 2500 денара што ги земат во септември до поминат 2500 што ги земат од април следната година, тоа е големо покачување кој можда 5000 не се качи пензијата во 20 години. И тоа е голема предност односно на владата и огромна реформа за подигнување на животниот стандард на граѓани, особено на таа ренливата категорија на пензионерите кои немат втора работа, а примањата се многу пониски од таа друга категорија на луѓе кои можат да работат. Бидејќи тука имаме и проблеми ние со легислативата, односно со законот, бидејќи луѓето кои се пензионират не е возможно да работат дополнителна работа како што е во странство, односно во Долна Европска унија, така и во другите држави, сега не знам конкретно во Австралија како втората работа. Така што тоа е првиот чекор и многу ред секој ден ние знаеш каде е разликата помеѓу овие ини, односно помеѓу владата и ини. Тие секогаш секој ден сака да случат еден скандал или по едно правдање дека се случи добро. Тоа беше на нив како дневно достигнување. Сега кога секој ден премиерот можда 3-4 пати на ден сече ленти или фрла камен теменик или промовира проекти, на нив тоа сосема е обратно, бидејќи тие сакат државата на Република Македонија да ја гледа од дното и во катастрофални услови било какви да се тие за животот. Тие имат уништено буквално се. Кога една влада, пример, може да го уништи својата куќа, што очекуваш од таа влада да направи за граѓаните? Значи, после 8 мај, односно кога новата влада е формирана, се справила со катастрофални услови внатре во објектот на владата. Замислите, немале бидејќи владата не трансформирана на владата формирана на новата влада се случуваше буквално летовска. Замислите да ги уништиш цима уредите внатре во таа институција за да можеш и спокойно да работи на тоа го имат направено намерно, бидејќи се тргна веќе од власта, но сепак тие се државни институции, односно институции кои се треба да стигат на работа на така што борбата против криминалот, корупцијата, странските инвестиции, земање на кредитот и за да може да го помогнат стопанството, односно да го помогнат дополнително општините за да прават големи проекти, тоа не се случи никогаш во последните можда 10 или 15 години. Така што владата е во добар пат и упорно треба да работи, а обидот на опозицијата, бидејќи тие немат конкретни проекти, така што и не знам каде да критикуват. Рано тие да бидат толку паметни и толку способни,
ќе добива проекти од страна на владата. Кога го отвори нели огласот за да аплицираат општините, токму општините од страна на опозицијата немале ниту еден проект или немале идеја буквално како да аплицираат, а дополнително тоа значи дека тие дури не се заинтересирале и не се заинтересираат да имат некој проект конкретен за граѓани, за кој истите ги имаат гласот. Пред некој ден, премиерот Христијан Мицкоски најави жестока борба за професионално судство и обвинителство. Тој, коментирајќи го она што се случи минатата недела кога четворицата членови во управниот одбор на Академијата за судии и јавни обвинители беа незаконски предложени од страна на Судскиот совет и од Советот на јавни обвинители, прстот го впери во инсталациите од претходната власт. Како гледате да најавата на Мицковски, но и на вперувањето на прстот кон инсталациите на претходната власт, ќе успее ли владата да издействува ова најавена борба за професионално судство и обвинителство, за да можат македонските граѓани да добијат правдата онака каква што и ја заслужуваат, а не неправдата од неколкумина кои го имаат запасеното судството и обвинителството? Очекувате ли дека од Судскиот совет и од Советот на јавни обвинители да ја повлечат одлуката или пак ќе се потврди народната поговорка, не знам дали сте ја слушнале, врана на врана очи не вади? Ние знаеме дека третата власт треба да биде независна од другите власти, односно особено од страна на извршната власт, од страна на владата. Така што во минатото ние знаеме како се местиле судиите и јавните обвинители, кога, пример, може да станеш јавен обвинител или судија или може да влезеш во Академијата за јавни обвинители и суди, без да имаш правен факултет. Пример, да земаш лиценцата од страна на Министерството за правда, конкурираш таму по пример, тоа после го завршуваш факултет дополнително. Така се случи во минатото кај нас и не може да очекуваш правда од тие луѓе кои се партиски активисти. И сега додека не се прави, да не кажам чистка во тие институции, ние не можеме да чекаме дека можеме да имаме правна држава. Бидејќи знаеме за да се открие и да се гони еден човек што има направено кривично дело, тоа треба да се почне од страна на полицијата, да се поврзани полицијата и јавни обвинителски судства, и ти колку и да направиш големи реформи во Министерството за внатрешни работи, не можеш да го тераш до крај правдата, односно кај јавните обвинители да го тераш и кај судиите. И сега ние треба да чекаме до крај, односно до крај на оваа година и на следната година веќе се отворила таа Пандорина кутија. Гледам дека има огромна дебата во тоа како треба да ги прави тие реформи. Нивниот проект беше за да се опушти Советот на јавни обвинители и Советот на судиите, но и немаме реално некоја голема реакција од страна на Европската унија, веќе ние треба да видиме да ги гледаме и реформите што треба да ги правиме да биде согласно со нив, но сепак јас мислам дека повеќе треба да мислиме за нашата држава. Одеднаш треба да прави клучни реформи, особено да се најде некој сосема друг модел, кај треба да се смени начинот на избор на тие луѓе. Гледам дека има многу мислења, пример да се стават професори, да се стават вакви луѓе, експерти, но јас мислам дека пред се треба да стават тамо честни луѓе. Многу е важно ова, честни луѓе кои ја сакат професијата, ја сакат правда, го сакат народ, ја сакат држава Република Македонија, но дополнително да бидат и професионалци. Но мора да ги има сите атрибути, односно сите елементи, а не само да биде некој професор. Бидејќи ние во минатото многу професори сме имале во тие институции, а стигнале до тоа дереже да го нема таа правда во нашата држава, особено народот да им верува само 2%, а тоа е катастрофално и поразително, и дури ги барат покачување на плата, тоа што е срамно, мислам, да, за тие луѓе кои прават криминал и корупција во тие институции. Така.
Владата и банките утре недела напладне ќе се состанат за да ги договорат условите за пласман на средствата во унгарскиот кредит. Какви се вашите очекувања од оваа средба? Дали ќе успеат да постигнат договор, особено имајќи предвид дека банките во последните неколку години оствариле значителни профити? Ќе покажат ли доволно доблес за да ги надминат сопствените интереси и да одговорат на владините барања, договорени уште пред обезбедувањето на овој заем? Според информациите што ги имаме, заемот предвидува споделување на ризикот меѓу владата и банките, без дополнителни трошоци. Сепак банките бараат дополнителни 3,25% со што каматната ставка би се зголемила од 3,25% на 6,5%. Дополнително тие изразиле незадоволство од рокот на враќањето од 15 години. Како го оценувате овој став на банките и што мислите ќе биде ли постигнат компромис? Јас во економскиот дел не ги познавам многу добро работите, но од правен и политички аспект ќе кажувам дека сепак владата е таа што предлага закони и ги предлага и во собранието и може да ги смени истите. Но јас мислам дека на интерес и на државата и на банките, бидејќи реално банките профитираат од страна на граѓаните, а тој кредит што го има земена владата од страна на Република Унгарија, мислам дека не дека мислам дека е во интерес на граѓаните и мислам дека банките тука ќе најдат решение со владата во текот на преговорите за да може да ги трансферираат тие парите во банките, да го земат тој ризик што го кажуват што го изјавено со премиерот министер за финансии, а истовремено банките мислам дека ќе имат капацитет, бидејќи реално банките имаат голем профит во нашата држава, кои прават милионски суми, така што јас мислам дека на крај ќе се најде решение за да може тој кредит да се трансформира по банки и да го земат тој ризик. Младите во изминатиот период ја напуштаа Македонија како резултат на немање долгорочна стратегија со која би ги поддржала младите научници како и да ги мотивира да останат во Македонија. Што треба ова влада да направи за да го сопре ваквиот тренд на иселување и да почнеме за успесите на нашите млади научници да слушаме од дома наместо од други земји? Дали главниот проблем во науката треба да го бараме во ресурсите кои очигледно недостасуваат, а не толку во финансиите? Јас мислам дека ние треба партизацијата е најголемиот проблем за да научниците да избегат од државата. Бидејќи ти ако немаш врски не можеш да станеш ни хигиеничар, а камо ти да станеш некаде професионалец во некој институт, односно истражувач во некој институт, во некој универзитет. Ти да бидеш и професор во некој факултет ти мора да имаш врски, односно да ти помогне политиката. Особено без заминот на лидерот на партијата, ти не можеш да стануваш професор или дел од некој институт, односно да се вработуваш. Мислам дека владата треба да ги потикне најдобрите во нашата држава, за да може тие истите да ги држи внатре. Замисли ние колку пари инвестираме во образованието, правиме го подготвуваме кадарот и на крај истиот побегна од државата. Мислам дека владата треба да направи стратегија со цел барем тие кадри кои се дефицитарни во нашата држава, да најде модел за истите, бидејќи школувањето веќе кај нас е без пари, така што кога ти овозможува држава да те школува, че дава средства и на крај ти во поединечна држава, мислам дека не е коректно, не е честно. Владата треба да измисли некоја стратегија со што луѓето кои ќе плати држава мора да станат барем еден период да придонесат. Ама тоа не е конечно решение. Јас мислам дека повеќе ние треба да ги потикнуваме истите, за да им даваме повеќе можности за да тие да може да се во државата, односно во Република Македонија. Јас мислам дека најголемиот проблем за нив е дека на тив не им се пружи можноста. Кој ќе им се пружи можноста, јас мислам дека истите нема да победнуваат во државата, а
добрите научници и добрите луѓе и младината што го дека научниците кои другите бегат бидејќи кај нас немавме правна држава и институции кои делува во рамките на законот. Кога сме кај правната држава, Билјана Стојмановска, обвинета како дел од случајот Синџир за затајување на даноци и перење пари, наместо да се најде на обвинителска клупа, ја напушти Македонија и се пресели во Нов Зеланд. Ова стана возможно поради неажураноста на обвинителството, кое задосни со брањето за одземање на нејзиниот пасош, овозможувајќи да ја напушти државата. Како го оценувате овој сериозен пропуст во судството и обвинителството, кој дозволи на Стојмановска да ја избегне правдата? Дали сметате дека ова одложување на судски рочишта може да биде резултат на некаква претходна договореност? Очекувате ли дека обвинетата ќе биде судена во отсуство или ќе биде испратена потерница за нејзино апсење? Или конечно, кој треба да сноси одговорност за тоа што една од клучните личности во случајот Синџир не се најде на обвинителната клупа? Дали сметате дека воопшто ќе има одговорност за ваквиот пропуст? Па веќе ние сме се навикнале дека вакви финти прават. Не пуштиле обвинителството забрал да пушта на време, па не може да го најде човекот дома. И тие финти, наместо да го стави у притвор, па му го зема само патната исправа, па може да има двојна држава, или да побегна од држава на црна, или пак да преземат тие мерки кои се однапред договорени како ќе се случат. Така што кај нас се јавна се јавно се знае како постапуваат обвинителите и судиите кај нас. Така што таа е едно од тие што правеле перење на пари за тојување на док. Има многу кај нас. Мислам дека треба да се пречесно, особено во управата за јавни приходи, треба да се пречешуваат сите луѓе кои биле вклучени директно во тој сектор, за да може да знаеме кој перел пари, односно кој крадел во државата, знаеме ние како правил со фиктивни фактури, односно го вратиле данокот од страна на држава, земале враќање на данокот без истите да правиле некој бизнис во нашата држава. Така што јас очекувам од страна на обвинителство да поднесува кривична пријава, не знам сега каде е постапата пастушно тоа, и нормално дека треба да поднесе потерница за да се бара преку Интерпол, за да може да се врати и да на истото да му се одреди казната. Но зависи сега, може да има и двојно државјанство, не се знае тука, но ние пред да не избегат луѓето, мислам дека треба да действуваме многу побрзо, а тоа веќе не е во надлежност на владата, туку е во надлежност на обвинителство и на судите. Бидејќи да не биле волјата на владата, немаше да се откријат овие луѓе кои со една деценија реши дека ја краделе државата. Так. Али Ахмети пред некој ден испрати нова закана, овој пат повторно, на национална основа, изјавувајќи дека сите албанци ќе се кренеле на нозе доколку Уставниот суд одлучил да го поништи или промени законот за употреба на јазиците. Како ги оценувате ваквите закани на Ахмети и на кои албанци мисли Ахмети кога вели сите албанци? Дали во нив ги вклучува и албанците од Албанија и од Косово, или пак мисли само на македонските албанци? И секако, на што мисли Ахмети кога вели сите албанци ќе се кренеле на нозе доколку Уставниот суд одлучил да го поништи или промени законот за употреба на јазиците? Првиот Ахмети во Косово го множуваат со нула. Од страна на владата на Косово тој дури не го сапира дека постои во нашата држава. Тие успееле со некоја поддршка во минатото, особено преку Влен, за да го урнат од власта. И тоа е добродојно и за нашите граѓани, и за нашата држава. Бидејќи една за секогаш играњето фудбал во институциите заврши. Јас во една дебата, бидејќи валјда не сте ме слушнале,
малце да ја релаксирам ситуацијата, односно дебата. Имаше некоја дебата помеѓу двајца аналисти, бев и јас во тој панел. И едниот кажува дека може да преговарам со Бугарија 80 години, овој другиот кажува дека не, треба да бидеме визион, да имаме луѓе кои визионерски ја водат државата, лидерот треба да биде визионер, што беше гледаше апла дека го поддржува Дуи, аналист на Дуи, да не кажам портпарол, платеник на нив. И кажува дека треба да биде визионер и така. Јас просто брате кажам, јас кога сум бил млад, сум знаел сум бил голем визионер. Единствена визија ми види дека фудбалот се игра во игралишта, ама дека имал поголем визионер од мене после 20 години за да играат фудбал во институциите, тоа не сум го видел, и кошарка да играат тама. Така што тие луѓе што се мајтапирале се нашите институции да даваат такви изјави, мислам дека тоа е повеќе како да кажам, политички маневар на него, и за да може да ги држи во континуитет клиентелистите. Клиентелистите не веруваат на тоа. Тие апсолутно не се заинтересирани во врска со јазикот на нив, по секоја цена сака да станува до власт. Замислите, срамотно, еден од директорите на Националниот парк на Шар, кој е заменик председател на огранокот на Тетово, на Дуј, му пуштил писмо на Христијан Мицковски лично на него во влада и го моли да не го смени од директор. Значи, овие се болесници буквално, овие се луѓе со диагноза за работни места и позиции, власт, моќ, пари, службени коли, хотели, и да можат да прават бизнис и да крадат од страна држава. Мислам дека тој период заврши, Дуи може да им покажува на неговите луѓе. Знаете зашто? Мора да отвораме една дебата тука, за да можем да бидеме поинтересни. Имаше некои луѓе кои се поврзани со Дуи и пијам кафе еднаш, и генерално и кога го правам овој муабет со луѓето, со нивните клиентелисти, кажам, ако нема проблем, ќе се креваме на нозе, еве, ќе делиме Македонија и границата кај треба да ја ставиме, кај Вардар, нели? Добро кажам, ама први за да ја правиме тука треба да иде да го прашате Али Ахмеди дали се согласува со ова, бидејќи трговскиот центар ќе испадне на другата страна. Дали ќе се договори за тоа, пошто со авија нели на другата страна. И одма ме гледа тука и за страна, пошто тој цел живот 20 години работеше буквално за тој центар и за другите позиции. Така што мислам дека тоа се политички маневри, што јас дури не сакам ни да му посветувам буквално внимание. Тој може да зборува само за неговото семејство, лично за него, а не може да зборува на стотици, десетилет колку се албанци во државата, бидејќи во ова држава, односно во Република Македонија, живеат честни и албанци кои вистина ја сакат државата и сакат да ја гледат заедништво вака како што е мултикултурна и мултиетничка, и вака како што ние заедничко да ја чуваме, и да ја интегрираме во Европска унија. Дуи обвинува дека се врши поништување на сите досегашни достигнувања на албанците, и тоа пред очи на Влен, нарекувајќи ги прекрашители на волјата на албанците. Како го оценувате ваквото обвинение? Дали сметате дека навистина постои обид за поништување на достигнувањата на македонските албанци, или пак овие обвинувања се резултат на политички потези? Што мислите, дали во реалноста постојат конкретни примери кои ја потврдуваат ваквата нарација, или се работи за политички ставови во контекст на актуелните настани? Знаеш што, тие не може да се справа со тоа дека се дел од опозицијата. И тие секој ден дават изјави дека не се задоволни, дека се безоправни албанци и така натаму. Знаете што, јас пример, он кажува цело време дека албанците сега во ова нова влада имат помалце директорски места и имат помалце
односно се избркат албанците од работа. Тие албанци први што се вркат од работа, тие се луѓе што немаат заснована работа на односка работодавачи, тие се ставиле на тие работни позиции без да имат притребат институциите, односно само да им дават една плата за да можат после да трчат за истата политичка партија. Мислам, тоа не е одржливо. Втората во врска со позициите што ги имат во директорските места и така натаму, или во одборите и во управлението, надзорните одбори и така натаму. Тие знаеш кај се бунат? Тие се бунат во тие места, пример кај семењата. Но таму кај што добиваат албанците, тие не се попадат, има места кои се. Значи, тоа е ротација, тоа е договор помеѓу владите коалициони партнери. Тој не смее ниту да се меша во тој дел. Како се договори коалиционите партнери, така и ќе се води држава. Така што и ќе ги земат тие позиции. А дека се биле големи реформатори и дека реформите ги направиле тие и достигнувањата на албанците освојена на администрацијата, па ти не можеш да правиш реформи со 150 директорски места, а 2000 вработени и 3000 вработени да ти земат плата да се седат дома. Значи, тој директор не ги прави сам тие реформи, мора некој да ти работи во администрацијата. Ако мисли Ахмети дека тие што земале плата седеле дома, односно земале плата и живееле или работеле во градежништво во Германија или по ресторани, сам дека тоа е, како да кажам, дури е срамно да изјави така за такви ниски работи. Значи, нема одредено мерило, односно ниту пак излезе на некоја меѓународна организација, која невладина внатрешна организација, односно Европската комисија, која секоја година не оценува во извештаите за нашиот напредок, дека албанците се бесправени во овој период кога новата влада после смена. Дали Али Ахмети со ваквите воинствени повици и изјави се обидува да предизвика нестабилност на државата и дали ќе успее да предизвика немири? Има ли простор за загриженост и дали ваквите изјави ќе најдат на одобрување кај меѓународниот фактор, бидејќи засега молчат и не ги осудуваат ваквите изјави? Па тој се обидува. Ама не ги одобрува. Ако се сеќавате, тој одма после изборите сакаше да прати писма во сите надворешни представништва. Меѓународни организации, дека ќе побара да се посвета тоа што тој се повика на легитимитетот, дека ќе прави протести, тоа ќе ги прави протести летовска, па септември, па сега дури не ги исполнува, сега чека првин го истражува теренот дали е така. Ги носи луѓето со автобус од една општина во другата општина за да се гледа дека многу луѓе се внатре, но неговите редови веќе почнаа да се намалуваат. Како се трансформира власта, кои луѓе бегат од тие клучни позиции во така бегат. Така што јас мислам дека ова ќе протрае, ова риторика до локалните избори. Ако се сеќавате, големи зборови даваше и во време на кампањата, па после се извинуваше кога стана дел од опозиција, не тие кексови, мексови, нели, дека од тврдина тој дошол и така натаму, дека бил голем борец, не знам што. И после изборите посна да ги смени тие изјави, односно да биде толку многу мек човекот што го молеше дори да биде дел од власта кој се не соци. Но неговата тоа само се обична риторика, тоа е нормално за да можеш да ги држаш во кондиција овие членови, односно партиски активисти, за да не можат да побегнат, бидејќи имаше, јас сум кажал и дека летовска имаше повеќе трансфер од страна во други политички партии, отколку што имаше трансфери на фудбалери во целите лиги во Европа, така што не очекувам нешто, тој нема капацитет. Знаете што? Кога зборуваме за протести, тој има право да протестира. Тој никогаш во животот нема. Да, тој нека протестира. А ако му текне на памет да тие да бидат насилни, тогаш треба да постапува државата и одбрана и сигурно особено полицијата и војската, така што јас мислам дека на тој чекор не дека нема да оди, тој нема ни капацитет да го прави истото. Пошто никогаш тој не протестирал во животот, освен за власт, кога му било.
Токму околу тоа, како го оценувате последното оправдување од Дуи дека Али Ахмети не се заканувал, туку само го изразувал ставот на партијата и на албанците во државата? Дали сметате дека таквото оправдување е оправдано и дека изјавите на Ахмети биле во рамка на политичкиот диалог или пак неговите зборови носат потенцијални политички последици? Како го гледате влијанието на овие изјави на политичката стабилност и меѓуетничките односи во Македонија? Меѓуетничките односи во државата се топ, да не кажам, најнормално. Немаме ние проблеми па воопшто. Тоа што Ахмети сака да го стави како дневна политичка тема, за да може тој барем се обидува за странците да кажуваат дека тука е веќе проблематично, за да може да странците да вршат притисок од страна на владата, за да можат да го земат него во влада. Така што овие, да не се повторувам, дека овие се негови флускули, што сака по секоја цена да биде дел од власта. Тој секогаш имал големи зборови, но многу малце работел, особено за 22 години ја носел државата во ова тереже заедно со другите луѓе кои заедно владееле. Поранешниот собраниски спикер, а сега председател на ново формираната Собраниска комисија за правична застапеност во државните институции Талат Џафери, ќе ја игра улогата на балансер, проверувајќи дали власта доволно вработува македонски албанци. Тој на првата седница испрати барање до владата да достави план за застапеност на заедниците во институциите со рок до 15 декември. Како ја оценувате новоформираната комисија и нејзината цел? Како гледате на барањето на Џафери до владата и дали сметате дека тоа е позитивен чекор во насока на правична застапеност? Во кој контекст ја гледате улогата на Џафери како некој што ќе ја надгледува оваа застапеност и дали сметате дека тој ќе успее да игра балансерска улога или ќе наидат на потешкотии? Тоа е, Џафери е дел од ДУИ и е опозиционерна политичка партија, така што тој мора нешто да действува. И неговата работа во собранието е да направи нешто, да измислува нешто, да работи, да се каже, но тие не мислат на конкретни планови што им недостасуваат на албанците. Веќе албанците им е преку глава вакви дневни политики кои се само со цел за тие да бидат дел од власта. Така што македонците, албанците, турците и другите народи кои живеат во државите Србите, сега да не ги скарам, не ги спомнав, но истини се проблемите и ние имаме проблеми по сите полиња, ние имаме проблеми, пример, во инфраструктурата, имаме проблеми во образованието, имаме проблеми во здравството, имаме проблеми со загадувањето, со животната средина, и социјалната аспект да не го зборувам, животниот стандард кој е се потежок бидејќи цените се качуваат сегде во светот. И така што јас мислам дека тие повеќе треба да се фокусираат како да најдат начин за да се подобри животот, стандардот на сите граѓани во државата, а не да се замарат со тоа дали бил 12, 20%, дали 21, 22. Јас мислам дека сега е време, тоа веќе Македонија го има поминато тој дел. Јас мислам дека повеќе треба да се сконцентрираме професионалците да ги менаџират, односно и да работат во институциите на државата. Премиерот Христијан Мицкоски заедно со дел од министрите во владата оствари работна средба со Македонско-турската стопанска комора, на која средба се разговараше за подобрување на условите за инвеститорите од Турција, меѓу кои добивање на работни дозволи за странци и улеснување на процедурите за градба. Како вие оценувате оваа работна средба, особено во делот на барањата од страна на Македонско-турската комора и каков бенефит ќе има за македонската економија? Турција секогаш е наш сојузник. Сега не може да се вратам во минатото, во историјата, да не кажам како да го интерпретираме како со Бугари, разбираш, тоа ќе
но сега во последното време, секогаш Турција ни бил главен сојузник и е држава која инвестира во нашата држава. Јас многу добро го знам овој дел во смисла на дозволите за работа на странците во нашата држава. Сите странци кои сакат да работат во нашата држава треба најпрвен да земат дозвола за престој како во друга држава и условите се еднакви. Така што јас мислам дека нашата држава или треба да ги поедноставуваат тие дозволи за престој, односно јас мислам дека ние имаме клучни проблеми во институциите кои тие не можат многу лесно да се да дојдат до тие дозвола за престој. Знаете зашто ние имаме многу голема бирократија, пример комуникацијата што е помеѓу центар за странци таму при МВР и агенцијата за вработување, мислам дека тука е многу споро и овој проблем кој децениски да не кажам дека се не ги кочи тие постапки за тие полесно да го земат тоа дозвола за престој. Јас мислам дека тука треба да се прават реформи, се со цел да бидеме поефективни, ние мораме да имаме ефективна администрација. Овие проблеми што буквално со овие давање на дозволи за престој му го руши тезата на Талат Џафери дека ние под секоја цена треба по националност таму да ги ставиме тие луѓе. Јас мислам дека во тие институции треба да работат одговорни луѓе, професионалци, се со цел странците да не имат вакви проблеми. Сега најверојатно ќе се најде некое решение, претпоставувам и неговото барање. И јас се согласувам бидејќи луѓето кои побаруваат дозвола за престој, па после не можат во рокот да се сликат, да ја земат во рокот 3 месеци, им пропаѓа нивниот престој, односно можноста да работат во државата. Најверојатно во овој дел, претпоставам, пошто тоа ми е професија реално мене во државата и знам дека се соочуваат 90% со вакви проблеми и јас мислам дека тоа ќе се надминува и владата треба сериозно да се замара со овој проблем. Господине Фаризи, ја спомнавте бирократијата. Пред некој ден случајно излезе една видео кој што кружеше по социјалните мрежи. Влегува човек во установа и вели на лицето од другата страна: дојден сум по дозвола. Там викат така вулгарно: не гледаш дека јадам? Овој му вели пријатно, и таа вели пријатно, таа вели пријатно ручек. И вели: можам ли кога ќе завршите со ручекот да дојдам? Там вика: не, кога ќе завршам со ручекот ќе одам на одмор. Таа вика: па нели кога ќе сте на одмор треба да ја го јадите ручекот. И се расправа и таму вика: како се викаш? Тој и каже и таму виш: не е готова. Така да. Ете, тоа е таа бирократијата која што си работи онака како што си сака. За жал, тоа е реалната слика. 90 најголемиот дел во администрацијата е така, но ние имавме корона, нели? Никој не го анализирал ова. Ние имавме корона кој 50%, да не кажам и повеќе, не работеше државната администрација. Ние функционирашме најнормално како држава, значи документите на време, се беше истата услуга го имавме како ние кога го имаме со фул капацитет. Тоа покажува дека ние треба да правиме огромни реформи во јавната администрација и јас мислам дека јавната администрација треба да се намалува. Замислете, ние имаме институции кои секој ден кукат дека немат доволен кадар, односно човечки ресурси за да може да се справат со ситуација. А ние имаме ние сме држава во регион кој имаме најголем број на вработување во јавната администрација. И целиот буџет на државата рече 90% се инвестира за вакви работи, за да земат плата. А еден дел да земат плата и да седат дома. Тоа веќе го нема реално, односно ќе го снема, а најголемиот проблем е кај нас сега моментално што луѓето не одат на работа или не се регуларни на работа, се чекираат таму, им дават картички на луѓе таму и да се чекираат на работа, еден за 10, еден иде на работа за вале и ги чекира сите, тоа беше, или ќе дојде времето
И ова ќе го снемува, после ќе дојде времето кога одат на работа ништо не прават, тогаш треба да се оценуваат Спрек. назад кој јас мислам дека ние треба кај нас тука да се оценува со основа на тоа колку работиме, а не фиктивни договори кои ги прават за да земаме плата. Така што не е важно само да одиш на работа, ти треба Треба да сработиш. треба да сработиш, пошто ти Да. реално не се плаќа за да одиш на работа, ти се плаќа за да сработуваш. Така. Како го оценувате подпишувањето на указот од председателката Гордана Силјановска-Давкова за отповикување на 7 вонредни и ополномоштени амбасадори, вклучувајќи го и амбасадорот на Македонија во НАТО Дане Талевски? Указите беа објавени во службен весник, што значи дека процесот е официјален. Какви треба да бидат новите амбасадори според вас за да се избегне ситуацијата во која Македонија се најде со дел од претходните амбасадори? Дали сметате дека новите амбасадори треба да бидат од одреден калибар и што се смета за адекватен избор? Што мислите за внатрешната ревизија во Министерството за надворешни работи, поврзана со финансиското работење на амбасадорот Љубомир Фрчковски, кој неодамна поднесе оставка? Дали сметате дека ревизијата ќе има реален ефект? Како ја оценувате ситуацијата и со амбасадорот Андреј Жерновски, кој формално правно никогаш не станал амбасадор во Букуреш, бидејќи и не ги предала акредитивните писма? Што мислите за оваа грешка и какви последици би можела да има? Ова е многу сериозна тема, затоа ние имаме ваква надворешна дипломатија. Нашите дипломати, односно најголемиот дел од тие што се надвор од држава кои действувале во, да не кажем, од независност на посебно во овој период, пошто ти имаш натре таква политика која буквално не е заинтересиран да ги спроведе реформите на таа држава, така имаше и иста и дипломатија. Ние повеќе имаме секој што сака да оди во дипломатија, не дека сака тој да прави кариера, сите сака да прават пари. Знаат дека имат повеќе плата таму, се е му обезбедено на државата и само да земат плата. Јас да сум на место на христијани како на влада, јас дефинитивно во таа институција би ги земал сите да ги извадам надвор, односно да ги прераспределам во други министерства и во таа министерство да носам професионални луѓе кои вистина ја знаат работата. Таа министерство тамо е министерство за како да е некоја компанија од странство кој ги вработува истите. Да, знаете зашто? Не може ти да имаш амбасадор во главните држави, во помалите не е проблем, ама во главните држави, пример, во Берлин, во Париз, во Лондон, во Обединените нации, да имаш во Брисел, во клучните луѓе, во клучните држави. Никогаш амбасадорот да нема некој говор. Никогаш. Не имаме економски промотори, што ги плативме ние. Јас лично ги знам, што ние ги плативме ние. Тие носеа кај нас нула инвестиции, а тие земале пари обезбедено јадење, пиење, за да може тој да се сретнува повеќе средно со тие бизнисмените. Дополнително што му платиш плата на него, платиш стан, представни свој се, така например. Така што, јас мислам дека треба да се направат големи реформи. Јас мислам дека председателката треба да ги со указ сите да ги врати, сите амбасадори назад, бидејќи не биле успешни во надворешната дипломатија и ти кога имаш такви луѓе на такви позиции, нормално дека не се почитуваш и како држава надвор од држава. Бидејќи никој не те знае. Вчера започна јавната дебата. Само го ме дозволуваш, јас сум Да, povedете. Во многу конференции, само се сеќавам пред многу години, мислам дека 2011-12, многу оддавна, кога ние го имавме најголемиот проблем со Грција во Институт за културна дипломатија во странство. Имаше пример од 24 излагања, 8 има грците, од кои 4 теми беа поврзани со проблемот со спорот со Република Македонија. А од нашата страна ниту едно излагање немаше, ниту па имал
таму од страна на нашите представници. Така што јас мислам дека владата треба да им да, односно Министерството за надвршни работи и председателот на држава да имат поголемо внимание на овие луѓе што прават надвор, дека знаат што прават нашите. Нашите сакат да одат по амбасади во тие места кај е лоцирана нашата диаспора. Пример, тој од Тетово сака во Швајцарија да биде Германија, некаде кај има повеќе. Тој од Кичево сака да биде во САД, за да може после бизнисите многу полесно. Пример, да носат цигари, алкохол, тоа му е дозволено, тоа да го продават на црно и да извадат по 2-3 плати. Така што јас мислам дека тоа треба да се замисли, пример, ово што е вработен тука, не знам дали сум го спомнал, колку кај нас работниците се должни, за работодател е должен да те носи на систематски преглед. Сега овие што идат по амбасади, пример, таму изјавува кај докторот, во систематски преглед дека не е пушач и не пие алкохол, кога ќе оди у странство, само после нарачува цигари и алкохол. Така што јас мислам дека треба да се контролира. Па од тука да почнеме, па да видиме после како ќе реагират и како би се. Добро, на интервјуто можеби тој одговарал за во моментот. Пушиш, не пушам. Пиеш, не пиеш. Дека не пиеш. И после не од проблемите што има многу работа таму во диаспората, затоа почна да пие и да така што. Вчера не дај Боже само Ахмети да го носиме некаде надвор, пошто тој амбасадор. Тој многу пуши, знаеш, и затоа. Подобро му е на Ахмети да оди на некој надпревар за пеење, можеби на American Idol може да оди. Господине Фаризи, вчера започна јавната дебата за нацрт измените на законот за судски совет и до крајот на оваа година експертите ќе дебатираат како, на кој начин и каков судски совет му е потребен на правосудството, па дури потоа ќе се крои законот за судски совет за кој подолго време се зборува. Министерот за правда не откри дали ќе има новини во однос на законските измени кои ги подврткуваше работната група формирана од неговиот претходник, но додаде дека сето тоа ќе зависи од ставовите на експертите и заклучоците од 4 јавни расправи кои што ќе се одржат низ целата држава. Како ги оценувате ваквите чекори на Министерството за правда и какви се вашите очекувања? Ќе успее ли владата до крајот на јуни 2025 година, до кога и рокот даден од Оценската комисија на ЕУ да донесе закон за судскиот совет во согласност со Оценската комисија на Европската унија, со кој закон ќе се средат проблемите во правосудството? Ние бевме навикнати во минатото да имаме швейцарско министерство. Значи, ако се сеќавам како го сменя законот за кривичниот законник, значи буквално го сменја за 2-3 дена кој никој не знаеше буквално што се случува. И после ние на крај свативме дека тие се смените и одредби дека е предвидена казните за функционерите кои го злоупотребуваат службена положба. Односно да можат тие само да крадат, да не одговарат пред институциите, односно пред судовите. Така што овој чекор што го има превзено министерот, бидејќи министерот веројатно го има презено тоа како насока од страна на владата, бидејќи тоа било и платформата од страна на ВМРО да помоне пред изборите. Така што видов дека клучни експерти се поврзани, што ги имаме ние професори во овој дел. И јас мислам дека ако се отворена дебата, ако се инвестира во тој дел, не се сомнувам дека до крај, односно до средина на следната година би можел да имаме таков закон, а не дека би можел. Ние мора да имаме таков закон за да можеме да направиме реформи таму кај повеќе не боли, а од таму кај потекнува неправдата за нашите граѓани и за нашата држава генерално. Така.
Господине Фаризи, сакам да се навратам на една постара, но актуелна тема, особено во контекст на ДУИ и делумно СДСМ. Темата произлезе од првите пратенички прашања во Собранието, а се однесува на предвремените парламентарни избори, што овие две опозицијски коалиции постојано ја држат на дневен ред. Во последниве денови тие додаваат дека премиерот Христијан Мицкоски ретирира од првичната изјава која ја даде за време на пратеничките прашања. Во таа изјава тој во прашална форма рече: дали навистина сте сигурни дека треба да одиме на предвремени парламентарни избори? Ако е така, ајде да одиме на избори. Како го оценувате ова? Дали се согласувате со ставовите на СДСМ и ДУИ, но и со некои новинари дека Мицкоски ретирирал од својата првична изјава? Зошто ДУИ и СДСМ ја форсираат оваа теза? Па и да идеме на избори, ВМРО ДПМН нема со кого да се бори. Јас не знам, сега да изливаш на надпревар, аз немаш со кого да се бориш, бидејќи неопходно ги има направена потоп на 8 мај. Така што, јас мислам дека повеќе им е блок на тие политички партии, за да можат после да кажуват, да ја обвинат влада дека еве ВМРО ДПМН нема капацитет да ја води, нема капацитет да води држава, не може да се справи со проблеми. Така натаму за да можат нешто да профитират, не дека нешто, ако можат последен пратеник да земат. Јас мислам дека ако иде сега на избори уште само уште повеќе ќе изгуби, бидејќи од неговите редови веќе почнат да се намалат, особено бегат многу луѓе што имаат одат на политичката партија, знам. Сега тоа е поблиска, бидејќи прано заедно действувале во иста политичка партија, така што дури мислам дека на ова влада треба да му се дава можност до локалните избори, после локалните избори да се мериме, после да видиме. Но јас мислам дека и да одиме на избори, што нема да се случи, дури повеќе би имал власт ВМРО ДПМН, може да се сменат коалиционите партнери, ако ВМРО ДПМН зема над 60 пратениците, само може да се остави владата, само што тогаш не знаме што да му правиме на Ахмети, пошто тој по секоја цена сака да биде дел од власта. Ако не дај Боже губи тој, значи тоа не може да го измисли. Тој знае точно дека ќе изгуби, но се надева дека да не идеме на предвремени избори, па да го моли ВМРО ДПМН да влезе во коалиција, пошто тој секакви можности гледа по секоја цена да биде дел од власта. Така што јас не верувам дека па изјавата на Христијан Мицкоски беше извадена од так бидејќи од контекст, бидејќи тој во таа дебата му одговораше на Филипче. Него му каже, ако сакате да се мериме, ако е на локални избори да се мериме. И тој значи паушално да ајде да одиме сега на избори, бидејќи тие реално немаат. Тие не ја сака држава, тие да сака држава ќе се извинуваат и ќе кажат добро, ние еден мандат мора да ја посвоиме, пошто и граѓаните решиле за овој за да има предвремени избори, ВМРО ДПМН треба да изгуби на локални избори, па после тие да имат односно да поборуват на истото. Но јас мислам дека и тие не се спремни, тие барат, но го молат Господ никогаш да не се случува. Така. После големата тројна победа на Доналд Трамп, се наметна и големото прашање, тоа е, што ќе донесе неговото доаѓање, односно враќање во Белата куќа, но и што ќе донесе за Македонија и за регионот. Какви се вашите очекувања од администрацијата на Трамп во однос на Македонија поврзана со геополитиката? Дали може да ни помогне со проблемот кој Бугарија го има со Македонија, но и со економијата, особено ако се земе во обзир што уште пред изборите Ричард Греналд, кој најверојатно ќе биде државен секретар на САД, беше на 2 пати во посета на Македонија, но и тоа дека Крис Павловски, кој е деловен соработник на Доналд Трамп,
беше во Македонија и ја посети Македонија, и дали очекувате некоја поголема инвестиција на САД во Македонија? Прво да се оправам, мислам дека Ричард Гренел нема да биде државен секретар. То не е важно. Кој да е. Ние не треба да се поврземе многу со личностите. Ние треба стратешки партнер не се САД, така што ние само треба да бидеме, требаше односно во време на избори да бидеме независни, и така постапуваме, мислам така. Ние не држиме страна од страна на републиканците, не од страна на демократите. Можда ние имавме предчувство и имаме мислиме дека Трамп би можел да ни помогне. Реално Трамп има сосема друга политика, дури од републиканците и од страна на демократите. Тој нешто е, да кажам, sui generis натре во таа политика, бидејќи тој реално сам ги победи овие избори. Ако ги анализираме какви потези има направена во САД, се надевам дека поддршката ќе биде малце, мислам дека поголема од страна на, ако го компарираме од страна на администрацијата на демократите. Во периодот кога Доналд Трамп беше, ако се сеќавате, знаеш што се плашам јас? Јас се плашам на тоа, тој, да не кажам, тој го употребува не ја употреба силата на дипломатијата, туку ја употреба дипломатијата на силата. И може да не оштети во преговорите со Бугарија. Бидејќи тој не мислам дека ќе заземе страна во тие преговори, да може само да го протурка тој процес. Јас само ова го имам, да не се случува тоа да употреба дипломатијата на силата, пошто тој знае на такви моменти да го употреба. Така што ние треба да чекаме како ќе биде надворешната политика. Насам не дека тоа ќе се промени, но код нас како држава, но може да се промени во смисла како ќе делува, како притисок ќе ни врши реално во спорот со Бугарија. Други проблеми ние реално немаме држава. Но јас мислам дека ние стратешки партнер. Имаме и други стратешки партнери из Европа, тука е Орбан. Неговата политика е слична како на Доналд Трамп. Така што јас мислам дека ние треба да ги користиме овие линкови и за да можеме да профитираме од политиката на Трамп. Но сепак треба да бидеме предпазливи, да не изиграат, како што го направи 2008. Притисок, да не прави притисок, ние треба да повеќе да попуштиме отколку што бугарите може да пропуштат за нас. Господине Фаризи, сакаме да го продолжиме разговорот со неколку блиц прашања на кои би сакале пократки одговори ако е можно. Како го оценувате оптимизмот на Арбен Таравари, коалициониот партнер во владата на Мицкоски, дека до крајот на оваа година ќе се случат уставните измени? Имате ли податоци за тоа на што темели Таравари својот оптимизам и какви се вашите очекувања околу уставните измени? Па, бидејќи е оптимист, тој секогаш кажува до нова година, после може да каже до февруари, не е проблем за него. Тој е човекот оптимист. Јас мислам дека он пред сега веќе не е опозиционер, е дел од власта, е министер и не треба да дава изјави паушални. Може тој е само дел од оптимизмот, но мислам дека до нова година јас барем не верувам дека ќе може да го решиме спорот, бидејќи Бугарија се уште нема ни влада. А тоа дополнително треба да се преговара со сојузниците, односно со члениците на Европска унија. За да можеме ние да имаме реално некој анекс договор со нив или некој нов протокол со Бугарија кој ќе имаме гаранција дека нема да не освен инкорпорација на бугарите во уставот да немаме други реперкусии, односно барање од страна на Бугарија за да можеме да бидеме блокирани, а дополнително да имаме проблеми со нашата историја на нација и така натаму, јазикот и така натаму. Како ќе ги прокоментирате обвинувањата од опозицијата дека актуелниот министер за внатрешни работи Панче Тошковски бил најнеспособниот министер за внатрешни работи?
Се сложувате ли со ваквите обвинувања и констатации од страна на опозицијата? Па добро, пошто ги фатил криминалците таму, особено овие сега постојано со злоупотреба на давање на дозвола и ставање на ред, за нив се што е успех, за нив е неуспех, бидејќи тие обратно знаел дека да работат, но сега за сега, ако продолжува на овој начин, мислам дека ќе биде неуспешен министер за внатрешни работи. Премиерот Христијан Мицковски и повторно министерот за здравство Арбен Таравари неодамна дадоа изјави во кои зборуваа за интересен период кој следува. Иако изјавите беа дадени одделно, тие се приближуваат во својата содржина. Имате ли сознание за каков интересен период станува збор? Дали тој е поврзан со најавите за обелоденување и сносување одговорност за оние кои се огрешиле пред законот, како и за реализирање на капитални проекти? Како ги гледате овие најави и дали сметате дека ќе има конкретни резултати во блиска иднина? Јас сум оптимист за се. Јас мислам дека генерално ќе има подобрување на ситуацијата во нашата држава во сите полиња. И тие клучни за социјала, борба против криминал, корупција и владењето на правата. Како гледате на изјавата на премиерот Христијан Мицковски дека ако на следните локални избори во октомври следната година ВМРО ДПМН не добиде црвен картон од народот, во тој случај веднаш ќе се оди на предвремени парламентарни избори за да се почитува волјата на граѓаните, бидејќи како што рече Мицковски, ние не сме СДСМ-ДУИ кои ја игнорира пораката во 2021? Мислам дека до сега се што има кажано, што има ветано да има исполнато во овој дел, така што е човек на збор и ќе стои на тоа, но јас сум сигурен дека ВМРО ДПМН ќе победи убедливо на следните локални избори. Како ја оценувате одлуката на МВР аплицирањето за дозволи за оружје да се врши по електронски пат? Дополнително, како гледате на фактот дека околу 5000 граѓани кои претходно аплицирале за дозволи ќе треба повторно да аплицираат? Како ќе ја прокоментирате и одлуката за отпуштање на 15 високи функционери во МВР поради нерегуларно и селективно издавање дозволи за оружје? Тоа е голем чекор, бидејќи имаше злоупотреби. Се знае кај нас, за да можеш да земеш оружје, бркат врски сегде и подкупуваат реално, дават пари. Затоа и тие се суспендирани, односно се сменили тие 15 луѓе. Тие позиции, предпоставам дека и сите ќе имат кривични пријави, така ако злоупотребиле заисто, то но многу е важно кога ќе се дигитализира една работа, многу е тешко после да манипулираш, биќе останува трагови, а вака кога е на хартија многу полесно ги манипулираш, но кога е електронски пат, таму не можеш да интервенираш. Така што ова е голем чекор и јас мислам дека е неголемиот чекор за борба против криминалот и корупцијата и секој граѓанин свесен да може да земе оружје, а не секој граѓанин што има врски да земе оружје, бидејќи тоа може да биде ризично за животот на граѓанин, бидејќи реално може да секој будала да земе пиштол и да направи некој кривичен дел. Така што ова е голем чекор што е за поздравување за министерот за внатрешни работи. Како гледате на обвинувањата на Оливер Спасовски, поранешниот министер за внатрешни работи, дека со ваквиот чекор се врши реваншизам и дискриминација врз полициските службеници кои биле на високи функции за време на претходната власт? Како гледате и на тоа што ДУИ отиде еден чекор потака и ја обвини власта за етничка чистка во полицијата и во јавниот сектор? Па тие се навикнати во минатото да стават партиски активисти и криминалци да ги стават на тие позиции, за да можат, значи, побаво да работи во министерството според нивната теорија, така што очекувале тие ние да ги гушнеме, да ги наградуваме тие, нормално дека тие што го злоупотребиле службената положба треба да сносат одговорност. Ние сега сме кажали и ВМРО повеќе дел од опозицијата дека МВР станала како криминална организација, така што
Тоа е нормално за да може да функционира државата, мора да се прават реформите и луѓето кои правеле, злоупотребиле за таа позиција да бидат остранати и да бидат кривично гонети. Како ја оценувате изјавата на министерот за транспорт Александар Николовски дека претходните власти, особено раководството на пошти, предводено од директорот Идрета Истрефи од ДУИ, имале намера целосно да ги уништат македонски пошти, а во објектот што изгоре да изградат ресторан со кабаре. Оваа изјава беше дадена откако државниот ревизор објави сериозни слабости во менаџирањето на ова акционерско друштво во државна собственост. Како гледате на ваквите обвинувања и на состојбата во македонски пошти? Македонската пошта е пред колапс, односно е веќе во колапс, бидејќи работи со загуби, со милионски суми. Така што кај нас пример поштите кои работат, приватните пошти, односно тоа, кои ги имат отворено луѓето блиски до власта, со 4-5 вработени, 10 вработени прават милионски суми, а македонски пошти со 2000 вработени, дополнително што имат на заработат со банка, имат милионски суми загуба. Тоа значи дека јас сум секогаш за да не се приватизира пошта, пошто ние реално приватизиравме се во минатото, приватизиравме Телеком, приватизиравме струјата, нели? Не може да ја приватизираме и поштата, пошто да приватизираме пошта и други работи, ние реално треба да капитулираме како држава. Така што јас мислам дека во пошти треба да се прават реформи, кога една пошта, мала пошта приватна може да прави милионски суми со 4-5 работени, зашто да не права поштата да биде во позитива. Јас мислам дека може да биде тоа како профитабилна институција, но јас мислам дека треба луѓето што правеле ваков криминал треба да излезат пред лицето на правдата, а дополнително да се истражуваат сите тие приватски пошти за да им се зема лиценца на одреди кои не ги исполнуваат условите. Во собранинска процедура веќе втор ден е новиот буџет за 2025 година, кој буџет за власта е развоен, а за опозицијата недомаќински. Како вие го оценувате овој прв буџет на оваа влада? За недомаќински ние веќе знаеме како се работи во минатото. Ама мислам дека овој буџет ќе биде во разлика од другите буџети многу подобар. Бидејќи пред се сега имаме зголемување на платите на пензионери, пораст на платите на учителите, односно на образованите лица, работени во тој дел. Дополнително мислам дека ќе се порастат платите и во јавниот сектор. И пораст на пензиите, а дополнително и проектите кои се предвидени во ниво на држава во сите полиња. Јас мислам дека тој ќе биде прогресивен буџет и ќе донесе бенефиции за граѓаните на Република Македонија. Како и секогаш, причинивте задоволство, господине Фаризи, со вашето учество во Македонски корени. Ви благодариме и ви посакуваме успех во сите ваши заложби. Убав остаток од викендот. Пријатно до слушање и до видување наскоро овде на Македонски корени. Ви благодарам и до вас и до Јон. Секогаш ми е задоволство да бидам со вас. Ви сте топ говорници. Дури цело време ве следев во кога имаше вести, така што ми е задоволство. Сакам да ги поздравам сите наши гледачи, особено македонската диаспора, кај да се наоѓа во светот, и се надевам дека ако не се присутни од тука, барем можеме да ги искажеме нашите слушувања што слушаат во матичната држава, Република Македонија. Тие треба да бидат горди, бидејќи има луѓе кои работат за доброто на државата. Задоволството и наше, господине Фаризи. Останете ни во добро здравје, останете во контакти, наскоро повторно се гледаме овде на Македонски корени.
Ви благодарам уште еднаш и сега кога вие ќе ме поканете. Поздрав. Секој е Поздрав. добро. Поздрав.